Кажете ни денес сте од страна да бидете пазарни, само има укажано дека не сте. Значи, уназад 5 години вршиме акција за отстранување на диви пазарџии, односно поставување на диви тезги вон места кои се одредени за пазар. Меѓутоа, акциите беа неуспешни поради лоша соработка помеѓу институциите. Рака на срце, од полицијата секогаш имавме поддршка, меѓутоа од Агенција за храна имавме проблеми, не излегува, не сака да ни помогнат и затоа акциите беа секогаш неуспешни. Меѓутоа, сега со добра координација со полицијата, со пазарниот државен инспекторат, имаме добра координација и еве како што гледате, вршиме расчистување на тротоарите и спречување на нелојална конкуренција. Што би можела да кажам, многу сум среќна што ова можеме да го расчистиме, не само заради самите пазарчии, туку и за безбедноста во сообраќајот. И секако дека ќе продолжиме и до треба разбирање од пазарчиите, им беше укажано, веќе две недели ги предупредуваме што ќе правиме, не работиме насилно, значи успешно, мислам дека успешно ќе биде завршено ова. Затоа ќе продолжиме и понатаму, како што гледате со струмичарите се справивме кај спортската сала и таму секојдневно имаме контроли и инспекциски надзор и овдека исто ќе продолжиме. Ќе видиме резултатите какви ќе бидат. Тоа е.